на пат за Витлеем. И рече Бог: „Нека биде светлина“, и би светлина. На почетокот, пред да постои ред, убавина и живот, Бог преку своето слово дава заповед и донесува светлина во темнината. Создателот не прави компромиси со темнината. Едноставно ја осветлува. Овој прв чин е слика за Божјиот одговор на човечката внатрешна темнина. Во Божиќниот пост повторно ја слушаме заповедта на Словото на Христа, кој е вистинската светлина што свети во темнината и ја победува. Секоја човечка душа носи свои темнини. Тоа може да биде страв, вина, незадоволство, умор, духовна рамнодушност или пак некој грев. А Бог не го започнува делото со укор, ни нуди светлина. Кога човек го отвара срцето за светлината Христова, започнува процес на исцелување, преобразување, за да стане ново создание во Христа. А Божиќниот пост е вистинското време, вистинскиот момент да му дозволиме на Бог да го осветли она што долго го сокриваме во нас. Предизвик. Пронајди ја темнината во твоето срце или однесување и кажи му ја на Господ во молитва. Дозволи му на Бог да донесе светлина токму таму. А тоа може да биде простување, признавање на некоја грешка или пак исповед. Затоа обиди се денес и направи еден мал чекор кон светлината. На пат за Витлеем.